Во тек се уписите на државните и приватните универзитети. Сѐ уште нема конкретни податоци за тоа колку дипломирани студенти има во 2016-та, но она што може да се забележи од статистиките од претходните години е дека минатата 2015-та е одбележена со помал број дипломирани студенти од 2014-та. Податоците од Државниот завод за статистика во Република Македонија покажуваат дека бројот на дипломирани студенти минатата година се намалил за 14,2% за разлика од дипломираните студенти во 2014-та. Од вкупниот број на дипломирани студенти, 79,5 биле редовни, а 20,5 вонредни студенти. Кога станува збор за полот, жените превладуваат со мала разлика. 57% се дипломирани жени, а 43 се дипломирани мажи. Од вкупниот број студенти, 40% дипломирале на време, додека 60% дипломирале подоцна од официјалното траење на високото образование. Од државните високообразовни установи вкупно дипломирале 8458 студенти, од приватните установи 6385, а од верските факултети дипломирале четворица. Доколку се разгледуваат универзитетите посебно, може да се забележи дека Универзитетот Свети Кирил и Методиј Скопје води со дипломирани студенти. На овој универзитет во изминатата 2015 година дипломирале 3417 студенти. Веднаш позади него е Државниот универзитет во Тетово, на кој дипломирале 986 студенти. Трет по ред е Штипскиот универзитет Гоце Делчев, на кој дипломирале 973 студенти. На Универзитетот Свети Климент Охридски Битола дипломирале 884 студенти, а на Универзитетот Свети Апостол Павле Охрид во 2015-та дипломирале 40 студенти. Што се однесува до приватните високообразовни установи, на прво место се наоѓа Југоисточниот европски универзитет Тетово, на кој дипломирале 633 студенти. На второ место е Универзитетот за туризам и менаџмент во Скопје, на кој дипломирале 338 студенти. На трето место е ФОН, Универзитетот во Скопје, со 317 дипломирани студенти. На Меѓународниот славјански институт Гаврил Романовиќ Державин во Свети Николе дипломирале 208 студенти, со што оваа приватна установа се наоѓа на трето место, а на четврто место е Американ колеџ во Скопје со 189 дипломирани студенти.